Време е за вистината за бегството на Блерим Рамадани, кој власта упорно го крие, рекоа денес на прес од СДСМ, поставувајќи ги следните прашања. Дали е точно дека на 10.8., кога Рамадани бил во куќен притвор, тој всушност си бил на Косово? Дали е точно дека на тој ден, околу 18 часот и 40 минути, Рамадани со возило, без да биде застанато на границата, бил однесен на Косово и доцна вечерта вратен во куќниот притвор во Македонија? Потсетуваме дека ги имаме деталите и секоја лага на владата и институциите по однос на ова е кривично дело. Понатаму прашуваме, дали е точно дека на 14.8., односно дента кога е избеган Рамадани, тој ја напуштил државата на ист начин, со службено возило на државна институција, управувано од човек вработен во институциите, а повторно пропуштен на граничниот премин без никаква контрола? Дали ова не значи дека не станува збор за бегство, туку организирано пуштање на затвореникот на Косово, во кое учествувале македонските институции?